Многумина од вас пеа иста песна. Кој подобро, а кој, проценете сами. Една ѕвезда ми шепоти. Дали си блесок што постои? Трепет од крилја на гулаби. Срце ми создава бол. Дали може љубовта ноќва да ја продолжи? Дали може да ја задржи? Ја имам само ноќва да бидам јас со неа. И не знам дали можам да заборавам. Кој го имитира Синатра, а кој е свој? And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway. And more, much more than this, I did it my way. Се сеќавате на момчето кое кршеше кревети? Џабе се облекуваш, брзо ќе ти стане топло. Горанчо, што работиш ти? Сега ништо, кршам кревети дома. Што работиш? Кршам кревети дома, викам. А, сите имаме кршено кревети, па ти што толку се фалиш, некој има и цели спални искршено. Здраво. Здраво. Ова е Горанчо. Горанчо, да. Од општина Чашка. Една мала шега од Ненад. Да ви поклонам, пошто сум од општина Чашка. По една чашка, а? Добро. Браво. Браво. Градоначалникот добар ли е? Абе, И тоа е Горан. Среќа што нема, да, општина ракија кај нас. Горанчо, кажи ми што ни спреми денеска? Спремив од Ламбе Албаковски „Земјо моја“. Земјо моја. Ајде да те чуеме. Земјо моја, златна боја, твое име на небо испишува. Ти си моја, земјо моја, само една и единствена, земјо најмила. Добро, добро, Горанчо. Има уште некоја песна што би сакал да ни испееш? Може ли вака да застанеш малку? Да земеш воздух на нос, испуштиш на уста полека, да го стабилизираш дишењето и да не се однесуваш како да сме ние џелати. Може? Ние сме најнормални луѓе и нема зошто да... Ако сега е тремата те победи, ќе си ја прокоцкаш шансата, окей? You raise me up so I can stand down my town. You raise me up to overcome stormy seas. And I am strong when I am on your shoulders. Да ти дадам едно не. За жал. Многу ми е жал. Најважно дека проба, нека виде како е. Сега не си повеќе невин во оваа област и можеш малку помашки да нападнеш следниот пат. Ништо, лично не зема што не зема, ево од мене мала пажа. Чашки. Чашки. Па, те чекаме пак. Па не. Така може да речем. Не ми е се. Со надеж дојдов тука дека ќе поминам, ама сепак не испадна така. Чувствувам криво ми, ма, се тажам со вечера. Затоа што не продолжив понатаму, сепак не губам надеж, доколку има втора сезона на Идол јави се пријави. Ќе продолжам да пеам. Надежта последна умира и тешко е кога ќе не изневери. Засега се разделуваме од Горанчо, еден од најпозитивните ликови во Идол. Тој се враќа на својот живот во малата чашка и на секојдневните обврски. Горанчо, не се откажувај, те чекаме повторно. You raise me up to more than I. За овој свет еден и единствен. Љубов моја, каде згрешивме? Сонувам за дните одминати, за тебе веќе поминати. Повеќе да имаме сега, но среќата ко сон ни бега. Признавам, не можам без тебе, не можам без тебе. Значи, се склопив дека солзите не се символ за плачење, не се символи за среќа. Значи, ти можеш и да се смееш, а внатрешно да плачеш или обратно. Да глумиш дека си тажен за да придобиеш нешто. А у принцип треба да бидете весели без разлика на се и да не попуштате, да ги збуните. И смеете се, не знаат зошто се смеете. Со Ноне се знаете? Со Ноне не се знаеме, ама знам дека е велешанка. Голем град, па и Ноне. Да, еднаш ја сретнав кај гимназија, ама не знаев дека е Ноне. Како тоа? Па гитара носеше позади и беше малку А, и не се гледаше, да, да. И изгледаше као гитарата да оди сама. За малце. Е, видиш. Еј, гитара трча една, види. Кај фонтаната. Боле и така него кога ќе стави гитара да изгледа ко виолина, така? Драгче, што ни подготви, злато? Овој пат избрав Guns N' Roses, Sweet Child O' Mine. Тоа е тоа. Тоа. Ајде. She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was as fresh as a bright blue sky. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place. And if I stare too long, I'll probably break down and cry. Whoa, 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 sweet child of mine. Дете, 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 полека. Let's vote. Let's vote. Да. Да, едно големо да. Тончи? Катастрофа, Драгице, катастрофа. Ама еве ти едно да и од мене, душо. Па да видиме. Катастрофално фала за катастрофата. Проблем. Драгче? Молам. Разбравме дека имаш неодложна работа, побрзо замини. Ти пожелувам многу среќа и да те видиме следниот пат во подобро издание. Фала. Па, беше добро. Мислам дека беа задоволни. И јас бев задоволна од себе си. И така. Сега ќе видиме, сега ќе ги видиме, сега следува. Мислите дека јас се збунив? Погледнете подобро. It's on the streets around. When you... Ништо. You better relieve. Толку. И кај што те... Пардон, се I need some shelter of my own. Oops. Наталија, потивко, ќе ни ги исплашиш русокосите. Секогаш покажување на јаки емоции, јако пеење, тоа ќе го промениме малку? Не. Не, а? Не. Држиш на себе? Да. Ја ти посакувам успех. Па види така, самоуверена, трема немаш? Не. Те очекуваат внатре. Ајде, па да видиме што ќе направиш. Трета среќа. Remember those walls I built? Baby, they crumbled down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I find a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's a risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can see your halo. Pray don't fade away. Да. Она што го имаш, а е како прекрасно махагони дрво, треба да го обликуваш секој ден. Прекрасна си. Фала. Наталија, да не биде се така розово, како што го претставија двајцата прекрасно пеешта, кога те видов, знаев од каде те знам. Еве те одбија во Белград и жирито имаше, така беше, нели? Значи, покрај сите коментари на жирито, облеката на Идол во Бугарија беше од стилисти. Не, не, не ме интересира облеката, мене. Можеш да облечеш ако сакаш и купачи да дојдеш. Добро, со пижами ќе дојдам следно. Мислам дека треба да потрошиш некој дена на теретана. Еве, готово. Ти си прекрасна, имаш свој сексипил, имаш свој глас и мислам дека би било штета тоа да го пуштиш само од себе да решава како ќе изгледа. Твојот изглед е твоја одлука, а ако сакаш да бидеш нечиј идол, направи си идол, океј? Да, имаш од мене. Пеењето ми е пред се. Се гледаме во трет круг. Или прво во теретана. Браво за сите вас кои наоѓавте различни начини да го исполните времето додека чекавте. А знаевте дека ве снимаме? Два, два, три. Ама овде има бела мајца. Приди поблиску до тоа. А ти затоа не ја препозна. Нашиот проект се вика Македонскиот идол. Леле, Дали си ти спремна, душо, да станеш македонскиот идол? Да. Што ни спреми за пеење? I'll Stand By You од Pretenders. Oh, why you look so sad? Tears are in your eyes. Come on and come to me now. Don't be ashamed to cry. Let me see you through. 'Cause I've seen the dark side too. When the night falls on you, you don't know what to do. Nothing you confess could make me love you less. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Елена, доаѓаат овде луѓе, млади луѓе, убави луѓе, урбани луѓе, и ти си таква урбана девојка. Некои од нив многу лошо пеат, но и кога лошо пеат, привлекуваат внимание. Ти имаш еден таков проблем што не привлекуваш внимание со своето пеење. Со својата појава, да, но со своето пеење не. Јас само знам дека ја почна I'll Stand By You и јас почнав да правам муавет со Калиопе. Извонредна дикција. Ти би била одличен водител на добар шоу програм или овие што се ексклузив и така натаму. Ја таму би те зела. Јас сум за Music Idol, не. Имаш и од мене не, но за тебе како да. Е, ја ќе дадам едно да, а ти свати го како не. Значи нема да дозволам нивното мислење да ме одвои од музиката, туку ќе продолжам и понатаму да пеам, да се трудам колку што можам и да се докажам. Бидејќи знам дека можам. И верувам во себе.